По блокот реклами повторно продолжуваме со дебатата во самовистина вечерва со Александар Ристевски и Зоран Иванов. Ристевски, според вас преголема е цената што сме ја платиле со промената на името за НАТО, а членството во ЕУ е далеку на видикот. Така барем ве разбрав. Па во основа тоа е, ние сите оние остапки што ги направивме, ние не добивме никакви официјални гаранции од, нели, од Западот дека нешто ќе се реши, освен влегувањето во НАТО, не се исценкавме, не избоксувавме за никаков пакет финансиски помош, било каква инфраструктурна, било што експлицитно што ќе биде видливо за народот. А едноставно дадовме многу, затоа што ние цело време преговаравме за некаква си двојна формула. Преговаравме за немање остапки, вакви, вакви, вакви. На крајот доживеавме на спола свет да ни се обраќа дека сме Норд Македонијан, јазикот да ни биде со фуснота и на крајот тоа што е главната аспирација на македонскиот народ е членство во Европска унија. НАТО, кај обичен народ, излезете, направете анкета, 50 луѓе, прашајте ги, што добиваме од НАТО, мене ми е јасно, за дел работи, но обичниот народ, реално, му е се едно за НАТО моментот. На крајот ние се сведовме дека променивме се, направивме мал милион остапки за да влеземе во воен сојуз. Добро. Тоа е тоа. Не, ова му дадовте шанса на согорникот два пати ова да ги каже истите тези пред за да може да се надоврзете. За нешто покасно дојде. Прво, не е точна констатацијата дека по чувство, веројатно, но тоа е многу субјективно, мнозинството граѓани не сакат НАТО, и да е така дури. Не знаеш што добиваме само, тоа. Кога излегува, да. Што добиваме? Кога излегува? Значи, граѓаните имаат политички партии. Кога има избори, излегуваме на избори. Во сите програми, откако знам од 92 година навам, сите политички партии, сите, без исклучок. Па не си, левица, не знам кои се против. Значи, јас сега зборувам за 30 години, вие нешто новороден, чекај да видиме, нека расте. Добро. Во нивните програми пишува НАТО. Точно. И сега што се преме кој од Марс да сме паднале НАТО? И што сме добиле? Прво, го решивме проблемот со Грција. Значи, деценијски проблем. Откако постои Македонија како независна држава, уште поголем проблем. Значи, го решивме проблемот со Грција, со еден сосед. За во НАТО. Значи, го решивме проблемот со Грција. За во НАТО. Тој проблем, решен со Грција, овозможи да се реализираат програмите на политичките партии за кои и господин Александар гласа. Значи, гласа на сите гласања што одел до сега, гласал за НАТО. А сега вика, okay. Чувството на ова на мнозинството гласа се против НАТО. Но драго ми е што сте вие за НАТО, бидејќи да, сте гласали. Да. Што сме добиле со НАТО? Што треба да добиеме, Влашиќе? Ние сме членка во таа алијанса. Да не елаборираме сега што добивме, што изгубивме. Требале да ни дадат пари или не знам како пакете и сценкаме. Најважно за нас, значи, целата наша македонска историја е како ни избодликава жица да поминуваме. Тој е точно. Со секој проблем излегуваме со пораз и со парче победа. Ајде да го цениме само тоа парче победа, која ни носи чекор по чекор некаков напредок. Имаме проблем со сите соседи, историски, имаме глобален проблем, нели? Со позицијата на Македонија, мала држава, малобројен народ, немаме ментори, спонзори на големите држави како што имале, не знам, Швајцарија, ќе рече Македонија на Балканот. Бугарија. Значи не сме имали. Имаме проблем со сите. Нали, сега пречка е Бугарија. И со Соба. Тоа ми беше прашање, значи, сега уште проблемите со Бугарија, Бугарија. Значи не сме го решиле. Ние идеме од пораз во пораз. Ако така гледам, и јасно бил можда и втората светска војна. И дури славиме порази. Значи, ако треба и порази, ќе славиме, ако во тој пораз има парче победа што нас нешто ни овозможило. Така? Добро. Ние имавме пораз. Солун не беше наш. ВМРО вети дека кога ќе дојде конгресот во Солун ќе го прави. Чекај, да. Дел од ВМРО е сега со СДС во коалиција, значи, знаете, така? Значи, ја не знам вие што правите у ВМРО, кој дел не, каде. Некој вие ви кажу. Генерално, да. Тие кои тоа го ветува, сега се значи, на власт. Сакам да кажам да не манипулираме со луѓето, кои ќе кажеме мнозинството граѓани се против ова. Па љупчој компанијата во власта што. Добро, како коалициски партнери. Целата екипа од 90. Само да довршам со теза и ќе застанам. Што сме добиле, што сме изгубиле? Нормално, доволно е едно парче да добиеме. Прашањето е дали се движиме? Дали се движиме кон Европа? Она што првиот дел од емисијата. Имате ли впечаток да се движиме? Па нема впечаток, ако е блокиран парламентот, не се движиме, стоиме. Кои се причините? А системски? Па нормално е ка се движиме. Кога се движиме, што вакцини не може да обезбедат.
kao se движиме. Не, Бразил не може вакцини да одезе. Ама чеки, премиерот му нуделе, кинески вакцини од Белоруски. Ама дилетантско е. Ако ме вратите сега у времето на режимот, можам за цела емисија да потрошам во еден дешто е направен. Ама тие не се на власт, тие падна ради тоа. Таа структура ја нема. Океј, ке паднат и овие. Добро. Ако вие мислите дека лошо работат, ќе паднат. Ќе земете гласање, ќе гласате против нив односно за некои други, ќе имаат глас помалку, така? Добро. Океј, тоа што е проблем. Ќе има избори, тогаш таму нек се изјаснат граѓаните, а не граѓаните се против ова или се за ова. Немаме право ние. Не. Прво јас не реков Иванов, не реков дека се против. Јас реков кога ќе го анализирате просечен граѓанин дека членството во НАТО не му е приоритет. Значи не му е битно. Добро е, јас се согласувам дека да бидеме членови на НАТО е добро, но на обичниот народ. Молчев јас. Не, ти велите дека е против. Ја не сум рекол дека е против. Не барам одговор. Само сакам да констатираме сите добро заедно зашто е факт и од тоа нема бегање. Зошто тоа не се протежира еве и од опозицијата, од вас овде на јавни дебати, трибини и така натаму во јавноста? Зошто не кажеме отворено, гласно и јасно, точно си порази. Има многу порази и парчиња победа. Добро. Зошто не кажеме дека Македонија е единствената држава во светот што во своето име го има брендот, зборот Македонија. Единствената запишана во тетратката на Обединените нации. Нема друга држава што го носи името држава. Што го носи името Македонија, освен нашата. Северна, ама Македонија. Знаете, нема, само да завршам. Добро. Уште 30 секунди. Нема. Значи, само ние сме Македонија. Најдете друга држава што има символ државен, амблем, знаме, кој се регистрирани во Обединените нации, во тоа друштво на народите, во тоа современа цивилизација, како држава. Нема. И крај. Втора работа, околу идентитетот. Има ли друг народ во светот што зборува македонски јазик, освен македонците, и што е тоа евидентирано исто така во тетратката на Обединените нации? Нема. Добро. Зошто тие факти не ги афирмираме, кај луѓето тука само фрламе пизма, прав, ништо не добивме, изгубивме, точно дека изгубивме. Ја ќе речам, нас не е пораз, а солу него земав Михал Кидики, не е пораз. Добро. Уште од 41-ва, нели 45-та. И пред тоа или днеското не е пораз. 10 дена била, после сме поразени, поразени. Така е, го славиме тој пораз. Го славиме како символ за нешто што после не мотивирало за пркос. Па и за пркос, некои други генерации да ја продолжат битката. Дојдовме 2001-ва, имавме конфликт. Може да кажеме условно. Добро, да не видам погрешно разбрано, дозволи да бети. Негирате... Ние македонците изгубите. Дека државата крахираше, не, добро. Крахираше да, затоа што промени устав под сила. На, така? Така е. Што донесе тој договор? Донесе релативен мир, се изедначи некои работи. Може би и нашата политика била за некои работи слепа. Фригидна. Да. Се едно. Ете, фригидна и ригидна, нели? Се едно. Но јас би сакала тука да наметнам оваа дилема. Само точка ставам на ова. И да му реплицирам за бренда. Значи сакам да кажам дека зошто тие вредности со толку колку што ние силата како малубрен народ и како и по територија мала држава, не ја нагласиме малку повеќе, а одиме само, еве, изгубивме, само плачеме, ние ништо не добивме, аман, дајте ве македонци малку погордо. Од целова што го кажавте, јас ке се согласам во целост за една работа. Дека треба да се радуваме на победите, макар и малите. Исто како што славевме кога сме светски шампиони, бевме четврти во кошарка, исто како што славевме кога сме светски шампиони, бевме петти во ракомет, исто како што славевме дека сме освоиле светско првенство, а тепавме една утакмица против Германија неодамна. Исто како што се направивме велесила во ракомет, што де факто бевме, но со многу малци или скоро ич македонци во ракометниот клуб Вардар, се согласувам дека треба попрво да ги славиме малите победи, отколку на се да гледаме негативно да бидеме намќори и циници. Но едно нешто нема, се согласам, што е многу битно, викате бренд Македонија. Дали знаете дека меѓу другото со преспанскиот договор и сега Грција потенцира сегде дека се што производува на територија на северниот дел од нивната држава, регион, во Европа, во регионот, вика продуктов Македонија. Ние не смееме продуктов Македонија да кажеме, нас ни се наметнува сегде да стои Република Северна Македонија. Тие, иако државата им е Грција, тие тоа Македонија го продаваат као што ние, пример, виното го продаваме као тиквешко вино горие, како брендирано. Тие сега во моментот го користат брендот Македонија. Второ, јазикот македонски, кој е исто така, реалност, факт, постои. Ние се доведуваме на ситуација да ни го релативизираат некои ликови кај нив, иако го имаат признаено. Од друга страна, нашиот источен сосед со кој не можеме да се договориме, дури и на Википедија и на странски медиуми, мене, еве, завчера во дебата со стручно лице ми вика, вие сте
jazična norma. Kako be jazična dijalekt, norma? Dijalekt. Dobro, kako jazična norma, dakle, nijemam oficijalen jazik. Vije imate, imate internet, imate Facebook, navredujte ga i ni vije koliko sakate, koliko vije ve navredujete. Dobro. No, околу брендовите. Дај да не ги мешаме брендот на име на држава. Извини, не, не. На Facebook за со Екатерина. Да. Сега да видиме само. Вие на крају крајева го јадевте по тоа прашање. Сакам да кажам дека има можност сега секој да се изрази и секому да врати онака директно преку социјалните мрежи. Добро. Но едно е виното брендот, ние никогаш не сме имале вино Македонија, а грците секогаш го имаат. Ако знаете на вториот крај таму им се тие лозовите насади и таму им се тие винари, кај што неколку вина излегува од секогаш биле. Но не е битно. Не мешате едно шише вино со една цела држава што го носи името во меѓународни околности во медиите запишано како Македонија. Добро, во делот на трговските марки да не, тука... да не вулгаризираме. Второ околу јазикот. Грците можат сега да се сликаат. Нашата држава се вика Македонија, тие немаат држава Македонија. Второ, нашиот народ, македонците, зборуваме македонски јазик запишено како официјален јазик на една држава, на еден народ. Граѓани на Република Северна Македонија. Јас би сакала да... Ние, па, граѓани сме на Република Северна Македонија. Македонец од Лерин шо е, норвежанец? Македонец е. Ама нема право да кажеш дека е македонец? Кој вели дека нема право? Каде пишува дека тој нема право ова да зборува македонски? Каде пишува? Да биде македонец. Каде пишува дека нема право да биде македонец? Каде пишува? Ако не е граѓанин на Република Северна Македонија? Тој што си е македонец, е македонец. Вие имате некој во странство? Не е македонец. Имам како не. Не ли е македонец? Добро, но има дистинција меѓу македонец. Е, во Австралија се македонец. Во Австралија се македонец. Не, и бети, некој не разбира? Па ти ако си македонец, секаде си македонец. Правили некој проблем на вашите познати кои се надвор од Македонија, вие тврдите не се македонци. Им правили некој проблем дека се македонци? Во основа не. Па не во основа, генерално не. Само чувство, ако тоа, мислите тоа... на документи, документите, пасошите, тие не се... Семенлива категорија. Не. Тие не се акти за етничка идентификација, за национална. Тие се документи за јавна употреба. Дали мислите, дека, дали мислите дека плативме преголем данок за ова? Па, ние цел живот плаќаме. Цела наша историја македонска е данок плаќаме колку сакат. Еве и сега со историјата со Бугарија. Секогаш ќе плаќаме. Тоа е судбината на малубрен народ, на мала територија, со малку моќ, нели? Европската унија. Ние... Која чарето? 20-ти на години... Ништо чарето борба. Како чарето? Битка, секој ден. Тема. Значи, Европската унија постојано истакнуваше промените го името за ако сакате да влезете во Европската унија. Значи, ветувањето главно беше, ето, промената на името беше за ЕУ. Сега видовме, стигнавме пред портите на ЕУ и имаме блокада така од Софија. Така е. Значи, така е. Ова ги иритира македонците. Точно. Иритира сите граѓани во Македонија. Иритира, така. Она што беше ветувано дека како услов е името за влез во ЕУ, што испадна дека не е така. Вака, во политиката и Европската унија дека факт е дека проблемот со Грција беше услов за НАТО и за Европска унија. Факт. Како што е факт дека треба да го решиме проблемот со... Ама ова е многу лошо. Утре ден ќе испадне дека нешто друго требало да направиме, па после било факт. Мислам. Колешке, никогаш не мора Македонија да влеземе во Европската унија. Никогаш. Ако условите, ако тие лествички се толку високи што ние да сакаме не можеме да ги скокнеме, нема да влеземе. И тоа е многу елементарна работа. Тоа го слушнахме. Но друго е прашањето кога зборуваме, па тие што ветуваат, има Европа, нели? Треба се сад политичка одговорност. Европа си има во историјата еден назив како ја нарекуваат, нели, вавилонски и така натаму. Но тоа е таа мимикрија, таа политика. Никој не може да ти гарантира дека нешто ќе видиш, нешто ќе направиш. Треба самите да се сработиме. Мојата теза и мојата расправа е дали ние можеме, кога зборувам за Европска унија, дали можеме вредностите во економијата, во правосудството, во човековите права, во екологијата, да ги донесеме. Прошетете низ на Македонија. Ние сме депонија. Точно. Тоа сме ли ние македонците? Ние увезуваме ѓубре. Македонците и граѓаните на Македонија. Одете на матка. Одете. Тоа е заштитна зона. Ниједна држава, ниједен систем не може да ви исчисти ако вие, ако ние како граѓани, сами не си го собереме ѓубрето во кеса и го донесеме до првиот контейнер. Да. А без оглед на тоа што некој градоначалник имал пари, ама не ставил корпи. Така? Иванов, тоа е проблемот на договарањето политичкото. Значи, ние немаме системско организирање, него ние имаме на чауши, на главни, на нели авторитети кои одат и се договараат. Немојте, значи, за, ние... за смето што го фрламе во шумата и крај реката, цела треска е со ова, дека е винен системот, дека е виновна општината. Иванов, казни го.
пенализира го. Имаш ли инспектори? Значи ние почуваме да плачиме и да се жалиме што не функционира. Ако 100 луѓе ви фрлаат смет денеска во Македонија, надвор од местата за смет, не можеш да казнеш. Ке казните 2000 луѓе. Кога тие 2000 луѓе ке ги казните жестоко, ке ве колнат и ке ве псујат, но на крајот ке престанат. Точно, еве. Значи ке казните 2000 луѓе. Со сообраќајни ве казни со брзо возење мене ме дисциплинира, призна. Ја мислам дека нема никој во. А пак луѓе дивеат по булевари. Ке ги казнат и нив еднаш, двапати, трипати. Ке ми одземат возачката дозвола. Ке тоа е она програма што се најавува во Европа. Јас одам, не знам сега, тоа одам да во Софија, на граница, лани, платив, не платив на граница, платив во Софија, од вај присобрав пари, не можам да сетам точно, а ми се чини околу 400 евра, 300 mm-hmm. и нешто за 4 казни, што во текот на годината, како сум поминувал, камера ме снимала. Овде исто така, сега открива паланка таму, ме запира, небезбедно претекнување. Ниту знак има, мислам дека сум го правил, но се едно, тука не можеш, ке си ја платам. Тој има аргументи. Ке си ја платам казната и тоа е. Значи ме дисциплинира и сега кога возам, гледам дали има камера барем, нели? Видете, ние водиме само ова, ние водиме битки сега во моментот за инспектори, префрлање, давање овона, а јас искрено ви кажам во голем аспект јас не знам и актуелните што работат, затоа што кај нас како Скопје град, јас пример не гледам дека некој е казнет, барем не е евидентно, за зголемено ниво на бучава. Без оглед дали од кафетерија, без оглед дали е работа во недела, мене ми се случи вчера да се спокарам со луѓе во зграда, со Хилта да буши во сред недела и вика работел приватно човекот, значи цела зграда се тресеше, верски објекти кои ечат на било кој начин, кафетерии, бучава, свирење на свирка. Сега владата прати инспектори, ке по, нели, од кои 6% не исполнуваат услови за позицијата. Сите, се зборувате за случајот со Паунски, за државниот пазар инспекторат. И актуелни ве што работат. Сите инспекторати, без да постои колешката прашање, кукаат цело време дека нема кадар. Дека нема кадар, дека имаат малку луѓе, малку извршители, нели? Добро, но вие беа за административци, не се за на терен. Па еве им сега. Значи, ја не знам, значи немам информации и не можам да навлезам во тоа, но во две реченици ќе кажам за мојот став. Добро. Може е точна констатација и верувам дека е најточна констатација на директорот дека 12 луѓе исполнувале услови, тоа дека тие што не исполнувале, не исполни ги враќам. Но има нешто што кај нас легислативата затоа велам уште ферментираме ние. Има политички договор, има закон за тоа. Значи некоја групација заради тоа уставна категорија, нели? Правична застапеност треба да се распоредат по институции. Вашиот став што го изнесовте на Facebook во контекст на ова. Добро. Почит за ставот на Стојко, но води државна, а не приватна установа и чесно е да спроведе одлука на надлежен или е чесно да замени. Надлежен му е словото на законот, а не премиерот. Надлежна е владата, а владата не. Дозволете. Значи владата може да го смени да работи најпринципиелно. Ја што направив, па ме смени, па се што да правам? Владата ме поставил, владата ќе ме смени. Добро. Но ако владата го прекрши законот, тоа има право, било кој субјект, не мислам на него, има институции да се жали, да си бара сатисфакција и така против. Натаму. А политички владата или тој што тоа го може да го разреши. Сакам да кажам си политички, па му паѓа рейтингот на избори на тој што протежира такво незаконско. Дури во јавноста Иванов се извинува. Но сакам кажам за ова. Директор, значи во вакви околности кај што треба конечно уставот нели да се испочитува законот, да се испочитува, да се примат луѓето на работа и па може би во тие 12, таа институција, државата дава пари, значи дава буџет за нив, не ги дава без плати, заработете вие, па дајте им плати. Сакам да кажам, значи, до сега седеа дома и ние молчевме. Сега кога ви праќаат на работа, не ни треба твакви. Океј, јас сум бил малку директор на државна установа. И моите новинари, или не знам, не биле сјајни од почеток, ама ќе вложуваш во нив, на тој што има потенцијал. На тој што ги задоволува елементарните и законски и образовни критериуми, ќе вложувате во нив. Ќе ги обучувате година, две, три, ќе ги праќате со поискусните, ќе ги научите. Никој не се научил велосипед или автомобил да вози. Така? Ако тој не го бива пептен на крај или недисциплиниран, тогаш го пријавуваш, има други институти, може ќе му најдат чувор да биде некој. Тоа сакам да кажам. Утре, само што ова. А веднаш да кажеш, не ја почитувам таа одлука, па таа влада таму, каква и да е, и чива да е, добро. Размислила, донела некој одлуки и рекла, овие 2000 луѓе, дајте ваму во шу. Ние збор не отворивме за Караджовски, колку луѓе прими во шумското предпријатие. Добро, овој случај... Па после ги распоредува, така? И сега околу ова дигаме галама. Во ред треба, добро е, затоа јавноста... На таа одлука знаете како беа примени. Јавноста значи...
Луѓе без примања, самохрани мајки, наудетни семејства. Значи, е беше етнички принцип. Имам две прашања тука. Што етнички? Не, беа учите. Сакам да кажам, друга ранлива категорија на луѓе. Не мислам на вас, но ова навистина мириса на национализам. Значи, чија страна? На Стојко Пауновски? Не, од него. Он си е стручен, човекот и бара стручни луѓе, не гледа националност. Но реакциите, вака што ги правиме, зошто ние, значи, реагираме дека 2000 луѓе 10 години или 5 години седат дома, взимат плата. Добро. Еве ги ставаме на работа, е нечинат ги враќаме. Океј, okay, примени на соодветно работно место. Тај коментарот. А кое е соодветно? Тај да им го најде. Според образованието може да биде дактилографа, чистачка, кафекуварка, не може да биде инспектор. Чекај, ама кој рекол дека со осмо делење ќе биде инспектор? Знаете вие? Ја не знам, на пример, кои се тие луѓе што не биле? Па може таму да биде чувар? Може. Може да биде курир? Може. Може да биде телефонист? Може. Така, може ама да се барало сите биле инспектори. Тоа е ситуација. Е, од каде е таа информација? Не може. Јавно излезе. Не, вака. Не може да биде инспектор ако нема диплома. Не може. Се коси со друг закон. Така. Имале тригодишен факултет од Америка универзитетот во Струга, некој половина. Се тој акредитиран ли е тој факултет? 4-годишен факултет так. Треба. Па добро се, ако треба 4, 3 години, една година нека кој сака да заврши, ќе му даа шанса нешто друго да работи. Ама до тогаш нема да биде инспектор. Ама до тогаш нема. До тогаш нема нека биде помошник, нека учи до инспектор. Млади референт. Немојте така. Добро. Значи, добро. Не е лесно да се премирот најведе како се сретне со само сакам да кажам, 2000 луѓе седат дома, земаат плата луѓе со години. Реакцијата беше лоша. Значи, премиер вели, мене директорот ми покажува пркост. Значи, премиерот или било кој политичка личност се тие што носат одговорност. Ке си одговорност. Ке си сносат одговорност, ако прекрша закон, или ке си сносат одговорност на избори. Така? Јасно. Продолжуваме. Извини, ти го земавме темата. Ми стана интересно. Прашање, дали може би еве и овој случај со Пауновски, бидејќи има и такви коментари во медиумите, не е тоа на Facebook, дека може би е дел од една внатрепартиска битка сега во СДСМ во очи на Конгресот. Во сите партии има разноразни битки. Партиите се мотивирани пред избори, нели? Во контекст за прашање, бидејќи Шекеринска нели најави нема да учествува нели да биде шира. Тела. Ке се приклучам брзо на тезата. Значи партиите и за тоа постојат. Секој член на партија од тие најмладите што лепат плакати или се членуваат во младински организации сонуваат да дојдеш што поблиску до врвот на пирамидата. На пирамидата да бидеш што поблиску до водачот, до лидерот, затоа што тоа гарантира утре при избор на победа, нели? На распоред на колачот, како што вели Александар, кој каде ќе се намести, што е легитимно. Тие луѓе имаат некој мотив да работат за партијата, очекуваат нешто, некоја сатисфакција и за себе. На крајот и борбата во политиката да се дојде на власт. Сигурно, да се дојде на власт, за да се придонесе и за обштеството, и за државата и така натаму, но да се има и некој свој личен бенефит. Макар сатисфакција само, дека нешто така, да. Еве, нека не биде се криминал и политика. Од тој аспект, и сега, секогаш во партиите, нема место за сите, еве кои ќе дојдат на власт, нема место за сите во државни институции, таму се коалиции распореди се трошат ресурсите и многу луѓе се несадоволни од својата позиција. Некој е несадоволен од својата затоа што шефот не му обрнал внимание, друг е не знам поради што, трет зашто Бети станала уредник, а ја не сум уредник, а мислам дека сум подобро, знаеш. А не можат сите да бидат уредници. Значи, сега да кажам, тие херај, тоа е таа битка, тој ментален склоп на тие луѓе што се членови на политички партии и тоа е легитимно. Превирања, имам чувство дека не ми помага. Од ова што излегува вака... Дека некој од некого се дистанцира, дека има... Не, има. Очигледно има. Да. Значи, тоа го има и во ВМРО ДПМН, го има и во ДУИ-еве со пратениците, со мечите или не знам. Го има и во СДСМ. Добро, имаат конгрес, има и во текот текст. Не, премиер, водачот на тоа партиско племе не може на сите да им даде исто топки сладолет. Нели? Толку има, ќе ги подели како што мисли, другите се лутат. Тоа е тоа. Да. Но кој ќе, ако има избори, тие пак еден тим ќе се собере, нели? И ќе застанат за тоа. Така е секаде во светот. За вас прашање, не знам дали овој случај со Државниот пазарен инспекторат го стави, имате впечаток дека го стави на некој начин во втор план на што беше актуелно исто така минатата недела, разрешувањето на некои од корупцијските афери, она со пасушите, па со другата, па заклучно со притворот на Рашковски, видовме и во меѓувреме излегува и нови информации околу тоа. Тука е генералниот проблем, извини, само ќе прекинам, кога лидерите, шефовите, директорите, премиерите дозволуваат околу нив да се мотаат луѓе за кои се должни да проценат каков им е интегритетот,
каков име менталниот капацитет, колку е, колку се чесни. За некои луѓе од авион се гледаше намера дека дека не ги интересира од позицијата да дадат на општеството, него ако може за себе да се завршат некоја работа и таа цена се плаќа. Значи во дадената ситуација јас и во изминативе неколку колумни тоа го имам потенцирано дека ние без оглед дали некој ги билда или ги пумпа тие скандали кои тековно се случуваат, ние имаме, немаме ден да немаме 3 до 5 скандали. Така да многу ми е мило ова што го врати назад. Значи моментот со пасошите, тоа е скандал par excellence. Сегде во светот има фалсификување на пасоши. Нема филм акционен трилер да гледаш кај што нема. Но овде имате, но овде имате пасоши изработено внатре во институции. Каде што се испостави дека е така. Значи институциите ги изработувале пасоши. Добро, приведени се тие луѓе, не? Ќе видиме, треба да се најде. Приведени се. Да. Значи функционира системот. Конечно. Ќе видиме докаде доаѓа, докаде доаѓа нивото на одговорност. Ние имавме 20.000 и кусур луѓе преслушувани, па ни требаше 5 години и револуции разни за добро. Да не се преслушкува, не знам дали сега се преслушува. Од друга страна, самата одговорност, еве кога го спомнавте Драги Рашковски, Драги Рашковски е скандалозен од самото негово доаѓање. Имаше афера, како се викаше, Леонардо или како беше, каде што навредуваше луѓе, врегаше Шпанци, врегаше Италијанци, им даваше етикети. Тој е оној неславниот тендер со не знам вредност колку милиони, каде што требаше хеликоптери да се донират, па ќе користеше ресурси. Значи човекот од самото негово доаѓање го склеа скандал. Тоа бети ќе има политичка штета. Па тоа ми беше прашањето, дали ќе овие случаи ќе има, ќе има политичка штета актуелната власт поради такви афери аферички. Ова со пасошите не брзете да видиме. Не мора секогаш главниот шеф да доаѓа во врвот. Па и ние дома некогаш не знаеме децата што ни пратат. Што беѓа ќе направат, така е. Да. Така, дали крадел Зивани од автомобил, па ќе ти дојде со полицајски на 4 години, нели? Така е. Прашање дали ќе му врзеш една шлаканица тука пред полицајски за да не и дали што ми... да ќе се повтори, кажете. Прашањето ми е и за двајцата, бидејќи сме не рековте дека можно е да има и предвремени избори, сега не знаеме. Не, јас тоа... не верувам дека ќе има, но упорно се залагам. Денеска јас се надевам заедно со локалните, дека мора да најдат решение. Парламентот да проработи. Ако се тоа избори, избори. Ако не, нека седнат, нека договорат како што успеа за пакетот, бидејќи е популистички малку, ни опозицијата не сака да рече јас сум кочница за луѓето да не може да плата да земат тој четврти, пети пакет. Нели, а власта вика вие не давате. Но видовте опозиција дека ќе дадеме ама ова. Но дали видовте што не, се случи ароганцијата на ДУИ што мораше да дојдат овие 20 за да не гласат други албанци. Тоа е албанскиот политички блок е приказан за себе. За себе. ДУИ е преарогантна во однос на другите. И со тоа прави штета и на актуелната власт, и на самата а себе. А имаме некако финет, меѓутоа се обнува ден овде. Еве го и најето. Значи, тие двајца не мореа во скафандери да дојдат. Ако се појави овие ако, други. Ако ова, се појави, имаше други од другите партии, од Алијанса и од Алтернатива. Значи, имаше кворум за таа партија. Тоа го гледаат сите. Но каприцот на ДУИ, ние сме... Ако се спомне албанци, ние сме представници на албанците, не може други да има. Значи, тој каприц. Но и тоа не им поминува. И они се 20 години на власт. Имаат и тие, тој тип, како да ги наречам, политичко-ментални грешки. Веројатно ќе морат и сами малку да се преиспитат, но добро, тие се партизаните уште, нели? Дуи се уште не биле во опозиција до сега. Биле две години, 2006-2008. Точно, по изборите. Па да, и за да го спасат Груевски, нели, мораше да ги земе во ова. Марскиот договор, да. Окей. Добро, моето прашање сега и за господинот Ристевски, и за Вас Иванов, кои ќе бидат, еве да кажам, слабите точки на оваа власт, што секако ќе имаат влијание врз локалните избори, а што е она што е, да речеме, камен околу вратот на опозицијата, како да го да присобере поголем број на гласови, како да дојде до поубедлива победа, бидејќи видовме изедначени на некој начин беа со мала предност, нели, на СДСМ. Да. ВМР. Да, за ВМР. Видете, каменот на сопнување на актуелната власт, значи воопшто и на СДСМ и на ДУИ, е токму таа, Иванов се предмалку ја кажа, на моменти дури ароганција, дека ние можеме, ние се договоривме, се фиксиравме, дури и чаламот кој го прикажа актуелниот премиер, каде што рече, оваа влада се договори, ќе трае 4 години.
А, мислам дека тоа повеќе го кажа за да покаже самодоверба дека немаат отворени теми, дека помалку или повеќе им дал се што барале, но дека очекува стабилност. Во реалноста не е така. Значи, влада која зависи од еден или два пратеници, влада во која вас ви треба нередко и двотретинско мнозинство, и влада во која вие наметнувате дека одредени законски решенија кои сте решили да ги истуркате, мора да се случат и ги форсирате со европско знаменце, не се европски проекти, се проблем. Значи, вие не можете да форсирате да се вадите на Европа за еден куп одлуки кои не се проевропски. Тоа е првиот проблем. Вториот проблем, лошото справување, според мене, лошото справување со цела оваа криза и пандемија. Ова е денеска слушам како ќе ги решаваат мерките сега за празниците. Тие знаат што им се случи минатата година, како в револт тоа крена и негативни критериуми крена, но јас на моменти искрено ви кажам, имам впечаток, не дека нешто лошо мисли во дадената ситуација кон народот, нити Филипче, нити Караджовски, нити цела таа екипа околу нив. Но начинот на кој се тера, мене ми остава впечаток дека буквално не знаат кај терат и дека пробуваат да видат што ќе пройде кај народ, помалку да се разболат. Значи, како ви кажам, сега вие ги пуштате еве сега за празниците луѓето слободни, ама не можат да шетаат ноќе. Дали вие мислите дека вирусот се шири ноќе? На школу не се оди воопшто на школу, а нема, ама собирање ќе има и собирање ќе има постојано. Еве, навечер излегуваат младите сега не излегуваат. Ма чекате, вчера јас бев после дадениот протест одев да прошетам во градски парк. Знаете кај беше поголемиот митинг во градски парк? И сега што ќе да браните на топло време, на луѓето да се изолираат? Ние не воспоставуваме, значи луѓето да излегуваат да шетате нормално, но не да се групираат, не да се концентрираат на едно место. Ако ви имате она со вакцинирањето. Добре, масовно мактив... вчера се собравте неколку иди луѓе таму. Пола без маски беа, барем не, така покажа сликите. Не, јас не би без маски. Епа, не, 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 јас не би. И се зборува за групирање. Значи, дозволе... Протестите се демократско право, протестира луѓето, ама дај малку, сега у парк десата шо излегле, тие биле виновни луѓето. И јас бе во парк, па има дистанца, сите си, кој ќе видиш луѓе, си фаќа друг правец, не знам. Малку јас не имам таков печатот. Значи, проблемот со вакцинирањето. Не, не, проблемот со вакцинирањето. Вие не можете да натера да се разбереме. Јас гледам еден куп дебати, баш времето за емисија, ќе морам да одам. Завршете ја мислата, ве молам. Баш е поларизирано околу тоа дали треба, дали не треба. Многу луѓе ја знам дека нема да се вакцинираат и го ценам нивното право, но државата мора да возможи можност секој што има желба тоа да го направи. Добре, ве сега само да завршам. Ќе има беспоштедни вакви дебати на разни примери милиарда. Добро. Јас пак сакам на крај да вратам на стратешките потреби на државата. Тоа се работи и со власт и со опозиција. Мора да најдат модус дали тоа ќе бидат избори брзи, и да се дали ќе бидат заеднички за нешто ќе треба да се договорат, да, дали со опозицијата ќе за... се договорат да бидат кооперативни и да ѝ дадат да ѝ доверат дел од одговорности за реализација. Да видиме што може да се направи. Вака нема да функционира парламентот, не, кога парламент не функционира, не функционира држава, и не функционира и општество. Ви благодарам многу, Александар Истевски, Зоран Иванов во Само вистина вечерва. Почитувани ви благодарам што бевте со нас и оваа вечер. Останете со Канал 5. Пријатно.